Старите мудреци рекле дека оној што не го знае своето минато не може да ја креира својата иднина. Тоа во Рено очигледно многу добро го имаат сватено, бидејќи после веќе реинкарнираниот Рено 5 и очекуваната легендарна четворка ни приредија изненадување во вид на рестмод на Рено 17. Засега само како дизајнерска провокација за која го ангажираа култниот дизајнер Ора Ито, но не би се изненадиле ако еден убав ден во иднина видиме нешто сериско што ќе наликува на ова. Како и да биде, самиот обид да се заживее овој модел кој неоправдано остана запоставен во историјата е за длабока почит. Финалниот збор, дали вакво нешто ќе најде свое место во иднината на Рено, секако ќе го дадат маркетинг одделението на францускиот производител. Засега ќе мора да се задоволиме со податоците дека има електричен погон со 270 коњски сили сместен назад, кој на оваа смела и модерна интерпретација на купето треба да му даде душа каква очекуваме.